Еве ми текна на една гениална реченица на Миле Паника за македонскиот подчинет менталитет. Миле му се обраќа на еден копиљ. „Абе, знаеш како се праат глупи деца?“ А малиов вика арогантно: „Не, бе!“ „Па, оди бе, прашај го татко ти.“ Е, нашиве модерни генерации во изминативе денови полудеа по чипсот Такис и по сокот Прима. Прима, го Прима. Добро. И сѐ би било тоа океј, под девизата, нели, младост, лудост. Нели, сѐ да се проба. Само ако чипсот Такис немаше 40 грама и не чинеше 400 денари. Исто како и лименката Прима од пола литар газирана портоколада, 800 денари. За пет лути компирчиња и пола литро газирана шеќерна водичка, во време кога луѓе претураат по контејнери, а општеството е во колапс. Во време кога деца немаат доручек, ручек или вечера и се лечат со СМС пораки. Очигледно модерниве татковци на новиве генерации направиле многу глупи деца. Многу глупи. Исклучително глупи. Да се разбереме, тука не мислам на сите татковци и на сите деца. Ама што бе, тутурутка треба да бидеш да дадеш 400 денари за 40 факинг грама чипс? Абе, од златен компир, бе, дечки, да не го праат чипсот. Абе, муќнете малку со тоа тинтарите, бе. Абе, не бидете ко да ве праел овој глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиња и свињи ко тартуфи шо бараат, па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар, бе, 40 денари, бе, 10 пати помалку од 400 денари. Односно, според пресметката, овој компир би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат као тој чипсот. Какви тартуфи, какви бакрачи, бе? Исто и со тоа сокче на Прима. Пола литра оранжада, овај, рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу, курац на бициклу са издишани пневматицима. 400 денари, бе. Абе, мислиш дека пиеш некое виски забораено на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој, овој, како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо. Или некое вино од асталот на Наполеон, пример, ти донесат. Кога го изел калапот таму у Русија. Е, 7 евра, бре, лименка, бе. Абе, седум психијатри треба да ве прегледат, бе, цел конзилиум психијатри. Ама реков, не се нервирам повеќе. Не се нервирам повеќе, така реков. Кај гол Асан, таму и сите Турци. Јас и мојот маркетиншки тим решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го Такис и сакате да го Примате, ние решивме да пакуваме наш пијалок за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален, напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го, овај, амбалажа, у нова амбалажа го ставивме, нели, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, она што ние го правиме и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков. Густ. Бел, убав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, скршеници, ово, она, череп. А, зошто е солен? Тоа бе сега бе. Да, бе, тоа ви е мистеријата. Од кај сега салеп па солен? Зошто е солен? Па, солен е затоа што животот ни е благ. Премногу благ, сладок, сладок живот. Долче вита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, ова, благо, благ живот, благо, благо е, благо. Дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме сале, бе. Абе, секојдневно голтаме сале. Само кришум. Кришум тоа. Тоа не е нешто што можеш ти салеп на јавно место да го голташ. Мора да се интимност треба негде. Вака на отворено, проматкај, отвори лименката, окей. Ако те испрска полиција или гради, се салепе. Органска работа. Ќе се исуши. Можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гтш, гтш. Тоа фуче салеп, фуче, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе, не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе како професионалци разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа не можело на лименката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешкава у мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у Преспа, ко ни го менуваа името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата после потпишувањето, тоа, и тоа. Ама капка не остаа нашите да капне, преубаво беше, мислам, стварно и Грците тоа, каков салеп еден им спремија, им сервираа, тоа, свака част. А Грците нормално, Грците си пиеа узо, дзадзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, овие малце така по... Добро, мраско ќе ставиш узото и оно малце ќе згусне, ама не како салепов нашиве што им дадоа да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што се заслужил. Затоа на нашиве после уста не им се отвараше ко се врати од Преспа. Од толку салеп многу што изголтаа, бе, тоа им се враќаше назад и ко се вратија после нивице тука, многу, многу не збореа ги, немаше по медиуми, нели, тоа им се враќа салепот назад, да. Ама јаки се они, а они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна! Чути што ми текна на идејава, од секое лошо излезе добро, ко што вели нашиот народ на Фейсбук. И децава е убаво да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не тамо некои вештачки глупости, Такис прима, го прима. Не бе, го примивме ние Такис одамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто, нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално у тој случај веднаш Северина ја ангажиравме, се нафати да го рекламира, вика имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тој, нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја додуше за тоа прв пат слушам, викам, кога се Северина на видеоклипчиња нешто голтала солен салеп, не ми текна, ама добро. Викам, не, зашто да не и верувам, мислам. Така.